Бурдж Калифа е една од најголемите туристички атракции во Дубај и во Обединетите Арапски Емирати. Позната е по тоа што е најголемата зграда во светот. Оваа зграда или облакодер има уникатна форма. Незиниот облик се должи на неколку факти. Прво, има облик на пустински цвет од фамилијата Розацеа, цвет кој како автохтон живее во овдешната пустина и има таков облик, па тој е земен како инспирација за изгледот на ова ултрамодерно архитектонско дело. Втората инспирација за изгледот на оваа зграда е земени рачкиот стил на градење на џамии, каде околу минаринјата старите арапски народи граделе надворешни скали. На овој начин џамиите служеле како стратешки воени точки, од каде се наблюдувал хоризонтот и војските се спремале за евентуалниот напад од страна на непријателот. Овие две причини се инкорпорирани во градбата на Бурдж Калифа, со цел да се одаде признание на традицијата, религијата и потеклото на локалното население, чиј обшествен стандард и стил на живење драстично се менува со појавата на нафтата, што представува златно доба во развојот на локалното население на Емиратите. Официјално Бурдж Калифа е отворена на 4. јануари 2010 година, заедно со најголемиот трговски центар во светот Дубај Мол и атрактивната фонтана, наречена Дубај Фонтана, во чиј комплекс се наоѓа и новоотворената Дубајска оперска куќа, единствена од ваков вид во овие простори. Бурдж Калифа е висока 825 метри и тежи околу 500 000 тони, има 160 ката и поделена е на три единици. Првата е стамбен блок, каде се наоѓаат најлуксузните станови. Втората е бизнис блок, во кој се сместени голем број на компании, медицински центри, градинки и слично. Третата пак представува хотел, дизајниран од модерниот дизајнер Джорджо Армани и единствен ваков хотел на светот. Во градбата на Дубај Мол биле вклучени многубројни архитектонски тимови од целиот свет. Бурдж Калифа е граден од горе па надолу, што представува своевиден феномен, но ако се земе предвид неговата висина и начинот на градба, логично што се градал со посебна техника, да кажеме како лего коцките. Инаку, во овој комплекс се наоѓа и Дубај Мол, како најголем трговски центар на светот. Тоа е комплекс на продавници кои се повеќе од 1200, распоредени на три ката, па ако застанете пред секоја продавница и потрошите по една минута, ви требаат 3 дена за да го поминете целиот овој комплекс. Во овој комплекс се наоѓа голем аквариум, кој има преку 300 видови на риба. Во составот на овој аквариум се наоѓа мини зоолошка градина на екзотични животни. Тука има големо лизгалиште, околу 50 кино сали, болница, детски забавен парк Кидзанија, каде децата влегуваат во светот на возрастните, играјки си најразлични професии, пилоти, хирурзи, пејачи, композитори, готвачи, возачи, пожарникари. Во оваа модерна игротека, децата користат така наречени детски пари, кидзоси, кои ги користат за купување на сготвени јадења и различни други содржини интересни за децата. За почеток на градбата на Бурдж Калифа работеле 12.000 работници дневно, а заедно изработиле 22 милиони часа. За да се исчистат сите прозорци, кои ги има дури 24.000, потребни се 4 месеци. Облакодерот се градел цели 6 години, а неговата изградба чинела 1,5 милиарди долари. Темелите на зградата се дури 42 метри под земја. Во 2010 година, облакодерот Бурдж Калифа беше искористен за снимање на филмот Mission Impossible
а Том Круз висеше од врвот на зградата. Бурж Калифа е една од најфотографираните светски атракции, а интересно е дека често удираат громови во неа, поради височината, како и поради фактот дека е изградена од алуминиум и нерадиосувачко железо.